Егете дитио на ротате, наш ти мисо. Немам никаков сумнеж дека договорот од преиспа ќе биде ратификуван и од нашиот парламент. Тоа е договорот заем на корист што решава и во корист на нашата земја еден долг деценијски спор. Ние следиме и разговараме со другата страна со цел она што ќе биде заведено во уставната ревизија да го изразува духот на договорот од преиспа.